Ovaj pat ne uspeva da pročita Juki Kubo, 30-годишниот член на Daido Steel, ако нешто ви значи. Ево го, со број 33, Агарије. Доста брзо гледате проток на топка, фантастична интервенција на Борко Рисовски да го спречи овој атрактивен потек на јапонците и ново предупредување за нашиот тим. Гледате колку